Добар ден, прво издание на Дневникот на Канал Плус. Берово се подготвува за Етно Сквер фестивалот од 27 до 29 август. Богата музичка програма, но и презентација на еколошка и традиционална храна ги очекува посетителите на овој настан. Повеќе за фестивалот од гостите во Дневникот на Канал Плус. Претходно гледајте кои настани му дадоа белег на денот. Етно Сквер фестивал се подготвува во Берово. Богата музичка понуда, но и богата понуда на здрава храна и ракотворби. Детали од денешните гости на Дневникот на Канал Плус. Денес во Еленец кај Цера, Македонска Каменица, се одржуваат вторите иселенички средби. Дружење, забава, но и презентација на можностите за инвестирање во источниот регион. Неделава стартува пријавувањето за упис на факултетите на државните универзитети, кои ги отвораат вратите за околу 30.000 нови студенти. УГД планира да запише 5390 студенти. Неделава почнуваат уписите на државните факултети. Утре вратата за новите студенти ги отвара Универзитетот Гоце Делчев. Пријавувањето трае до петок, 14 август. Матурантите заинтересирани за студирање на УГД може да бираат меѓу 12 факултети и три академии. Годинава Штипскиот универзитет отвори места за 5390 бруцоши. Почнувајќи од среда до петок ќе започне првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев и ќе се однесува за првиот циклус на студии. Станува збор за околу 5300 слободни места на 12 факултети и на три академии. Согласно конкурсот внатре се наведени точно квотите и организацијата оваа година ќе биде исто како минатите години, со тоа што сите документи кои што кандидатите сакаат да ги поднесуваат во градовите каде што би сакале да се запишуваат на дисперзираните студии, ќе може да ги поднесуваат и во Штип. Втората важна информација е тоа дека можат да заокружуваат три можни опции и да ги следат резултатите веднаш од поднесувањето на документите во живо на веб страницата, да го следат нивниот ранг, со исклучок на трите академии и на Факултетот за образовни науки, каде што е потребна посебна проверка на знаењата и способностите и на психофизичките способности на Факултетот за образовни науки, и тие резултати ќе бидат објавувани дополнително. Приоритет во првиот уписен рок имаат сите кандидати со положена државна матура, додека за вториот и третиот уписен рок ќе се изедначуваат државната матура, училишната матура и меѓународната матура. Од тие причини, значи, завршени четиригодишни студии, свидетелства, пријава за запишување, извод од матична книга на родените, уверение за државјанство и уплата од 150 до 300 денари за одредени студиски програми. Значи, тоа се тие приоритетни документи, а веднаш за рок од 7 дена ќе бидат објавени резултатите од примените кандидати и ќе бидат објавени роковите за жалби. Остануваме со образованието. Општина Штип започна постапка за избор на превозници за учениците. Од Советот за јавни набавки се очекува мислење за преземање активности за лицитација и тендери. Во случај постапката да потрае и по започнувањето на учебната година, во интерес на учениците ќе се преговара со неколку превозници. Согласно законските прописи, постапката за обезбедување на превозници за учениците е во тек. Се очекува мислење од Советот за јавни набавки за потоа да се преземат активности за лицитација и тендер. Меѓутоа, остануваат уште 20-тина дена до почетокот на учебната 2015-2016 година. Од страна на Одделението за јавни набавки во општина Штип, стапено е во контакт со Советот за јавни набавки, при што е добиена согласност да се преговара. Така што општината ќе преговара со дел од превозниците, дел стари, дел нови, за да започне учебната година без проблеми, учениците да имаат превоз, додека редовната постапка ќе се тера во текот на овој и на следниот месец. За оваа намена од буџетот на општина Штип ќе се издвојуваат 18 милиони денари. Во моментов исплатата на постоечкиот долг кон транспортерите кои ги превезуваат учениците се намалува со секој месец. Денес во посета на Виница престојуваше полскиот амбасадор во Македонија, Јачек Мултановски. На средбата со градоначалникот Емил Дончев беа разгледани можностите за јакнење на соработката со општини во Полска. Виница веќе има воспоставено плодни релации со збратимениот полски град Киелце. Полскиот амбасадор Јацен Мутановски денеска беше во работна посета на општина Виница, каде се сретна со градоначалникот Емил Дончев. На средбата тие разговараа за досегашната соработка помеѓу општините Киелце и Виница и за идни проекти на кои може да работат овие две општини. Градоначалникот Дончев истакна дека во иднина ќе се работи на доста значаен проект од областа на културните вредности во државата. Еден од тие значајни проекти е изградбата на нов современ музеј во Виница. Отпочнуваме еден многу значаен проект за општина Виница, како и за Македонија. Значи, општина Виница, заедно уште со осум градови од осум држави членки на Европската Унија, во претстојниот период од Киелце ќе почнат еден заеднички проект. Само, како што споменав, Виница и Македонија не се членки на Европската Унија и благодарение на општина Киелце ние сме прв град од Македонија што ќе учествува на еден ваков проект. Со Киелце и со Република Полска веќе сметаме како на стратешки партнери и токму денес во посета на општина Виница е амбасадорот на Република Полска во Македонија, кој е еден вид, не еден вид, туку е дојден како поддршка за целата оваа соработка помеѓу Виница и Киелце и јас сметам дека тој ќе ни биде значајна логистика во следниот период да ја продлабочиме соработката со градот Киелце во Република Полска. Конкретно, ние избравме седум најдобри ученици од Средното училиште Ванчо Пркиш, шест и нивниот ментор. За почеток тие, почетната фаза на проектот е да разговараат за културните вредности на државите и значајноста на учеството, на членството во Европската Унија на државите. Значи, од овде како прва фаза ќе почне проектот, а потоа секој од државите ќе промовира по еден проект кој што ќе го финансира Европската Унија. Имаме неколку планови, еден од нашите идеи е изградба на музеј, нов музеј, современ музеј кој ќе ги претставува, во кој ќе бидат теракотните игри и другите артефакти што се пронајдени на територија на општина Виница. Амбасадорот на Полска во Република Македонија Јацен Мутановски задоволен од досегашната соработка со општина Виница, на денешната средба истакна. Ja się bardzo cieszę, że jestem tutaj w Winnicy. Многу се радувам што сум овде во Виница и со сопствените очи можам да видам што се случува во Виница. I ten przykład Господин градоначалник ги спомнуваше конкретни примери. За мене е најбитно да постои волја, заинтересираност за соработка и покрај тоа што не постои уште официјален договор на хартија, тој вид на соработка може да биде модел и пример за соработка на другите градови во Македонија. Градоначалникот Дончев и амбасадорот Мутановски по работната средба во кабинетот на градоначалникот го посетија и музеот Теракота, индустрискиот дел на Виница, како и угостителските објекти со кои располага општината. Голем интерес пројавија земјоделците од истокот за мерката 50-50 за набавка на земјоделска механизација. Досега над 100 земјоделци од регионот аплицирале за оваа мерка. Голем интерес за мерката 50-50 од програмата за рурален развој пројавија земјоделците од источниот регион. Имено за еден месец во подрачните единици на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството, над 100 земјоделци од регионот аплицирале за набавка и обнова на земјоделската механизација. Интересот во нашата општина сега за овој повик е доста добар. Најнова мерка за овој повик е електронско подносење на барањето. Кое електронско подносење го вршиме ние во нашата Агенција за поттикнување на развој, работна единица Делчево, со тоа што мора секој заинтересиран прво да има свој мејл адреса, да отиде во подрачна единица на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство во Делчево, тие да му вметнат оваа мејл адреса во Министерството и после еден до два дена добива корисничко име, со кое корисничко име поново доаѓа во нашата канцеларија, каде што ние веќе имаме можност да навлеземе во компјутерите на подрачната единица, да ги земеме податоците и да можеме електронски да конкурира барателот. Интересот е голем затоа што има сега добра страна и понудата од компаниите кои што нудат механизација, затоа што веќе имаме некои земјоделски машини од 8000 евра па нагоре. Инаку за аплицирање не може повеќе од 75.000 евра да биде апликацијата, значи ограничена е во горната граница, во долната нема ограничување, во горната е 75.000 евра. Потребно е само да се избере механизација која што ќе служи за обработка на површината или за собирање на културите од житни, фуражни, индустриски. Значи не, овде не може да се аплицира за механизација која што служи за обработка или за собирање на култури од лозов, овошен насад или градинарски култури. Оваа мерка, која е позната меѓу земјоделците како 50-50, нуди можност за набавка на механизација за стопанствата, чија дејност е производство на житни, фуражни и индустриски култури. За да аплицираат, земјоделците мора да бидат запишани во единствениот регистер на земјоделски стопанства. Од агенцијата апелираат до земјоделците да не го чекаат последниот рок за пријавување, кој истекува на крајот на месец август. Денес во Штип се асфалтираат улици во населбите Баби и Чардаклија. Неделава се интензивира асфалтирање на улици во приградските населби во Штип. Од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието, Општина Штип очекува финансирање на четири нови инфраструктурни проекти. Општина Штип продолжува со инфраструктурните зафати во градот. Денес започна асфалтирањето на улица Лески во населба Баби и дел од улиците во приградската населба Чардаклија. За овие три месеца Општина Штип реализираше над 20 инфраструктурни проекти. Улицата ја прави фирмата Стојменов од Кочани. Вредноста е 2,4 милиони денари или некаде околу 40.000 евра. Денеска, утре треба да ја завршат и мислам дека тоа беше една од најоштетените улици во нашиот град. На оваа населба ние имаме уште неколку проекти. Треба да продолжиме оваа улица до салата Јордан Мијалков, со тоа што трите влеза према населба Баби ќе бидат целосно завршени. Од постоењето на населбата, конечно и таму да се асфалтираат улиците, истовремено се чистат и каналските мрежи. Вредноста за асфалтирање на улиците изнесува 6 милиони денари. Жителите велат дека после 30 години овие улици ќе добијат асфалт. Ово е правено за време Тито кога беше жив. Од тога навака ништо не е чешнато на оваа улица. Се го прават сефте. Редно е, беше пропаднала улица, мора се оправи нешто. Сепак асфалтирањето не запира овде. Да кажам дека денове ќе почнеме со асфалтирање на Долна Железничка. Значи, припремните работи се комплетно завршени. Таму исто така инвестицијата е некаде околу 4 милиони денари. Тоа се комплетно пари од општината обезбедени. Денове ќе почнеме со асфалтирање на делот од влезот кај Три чешми до, од Кампус 4, значи, до кружниот тек. Значи, тоа се четирите улици кои ќе бидат асфалтирани, значи, оваа недела. Идната недела продолжуваме со асфалтирање. Ќе биде асфалтирана дел од Пиринска, која е од Денџелс кафе, од кај пожарната, значи, до улицата Пиринска. Потоа ќе се асфалтира патот до новото фудбалско игралиште во населбата Блок 2000, каде треба да ги направиме потоа и собликувалните, а тендерски постапки ни течат за Вардарска, за Горна Балканска и до еврејските гробишта. Мислиме дека со ова ја закружуваме оваа наша инвестициона активност. Инвестицијата е некаде над милион евра. А парите се обезбедени комплетно од буџетот, се што е досега завршено, се е и платено. Инаку општината очекува поддршка и за други проекти. Да истакнам дека преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието имаме четири проекти аплицирано, очекуваме да добиеме позитивно мислење, да ги добиеме тие проекти, а тоа е патот до Суво Грло, а потоа патот до гробиштата и црквата во село Долани, улиците во село Врсаково и патот од Врсаково до Долно Трогрици. А ако обезбедиме средства, Советот на општина Штип донесе и други одлуки, односно да се асфалтираат сите оние улици по барање на урбани заедници, ако општината обезбеди пари. Досега во делот на инфраструктурата во Штип не се градело толку, и онаму каде градежните работи се во тек, како на пример на улицата Питу Гули и во местноста Дузлачки рит, жителите треба да бидат трпеливи, бидејќи ќе има мал застој, истакна градоначалникот Захариев. Државата создава амбиент за отворање нови компании, но во исто време се грижи и за веќе постоечките мали фирми, преку кои се реализира семеен бизнис. Примерот на еден вулканизерски сервис од Штип покажува дека може добро да се живее од оваа дејност. Семејството на Дурдубакови од Штип повеќе од 25 години егзистенцијата ја остварува од вулканизерската дејност. Задоволни се и покрај тоа што сиромаштијата се повеќе се рефлектира и во оваа дејност. За да се започне ваков бизнис, потребна е желба, но и пари. Па за квалитетни машини минимум 10.000 евра, Додека може да се најдат и поевтини машини, меѓутоа нивниот рок на траење и на експлоатација е многу помал. Како е со конкуренцијата? Има ли конкуренција? Конкуренција има и секогаш ќе има, меѓутоа конкуренцијата по мое видување треба само да не тера да бидеме уште подобри, да бидеме во чекор, да го пратиме развојот на автомобилизмот и на автомобилската индустрија и на индустријата за гуми. Ако констатиравме дека од овој бизнис човек не може да се збогати, но може да обезбеди пристојна егзистенција, тогаш дали за продолжување на традицијата има интерес од помладите дурдубакови? Со занает никогаш нема да бидеш богат, меѓутоа нема да бидеш ни гладен. Еве, јас настојувам син ми да продолжи и сум среќен што тој го сака ова и го работи со мене заедно. Може да се направи семеен бизнис од кој што релативно пристојно ќе се живее. Државата во последно време со низа мерки се труди да помогне во професионалната определба на многу невработени лица. Дали вие искористивте некоја од мерките? Немаме никаква помош од државата, барем јас досега не сум имал. Единствено се што имам е мое, со кредити и со мои лични вложувања, а од државата не сум добил ништо. Само во Штип во моментот егзистираат над 100 мали претпријатија од различни дејности, меѓу нив и десетина вулканизерски. За сега и покрај намалената дејност, катанец нема ставено никој. Денес во село Цера во општина Македонска Каменица се одржуваат вторите иселенички средби. Македонската дијаспора од овој крај денес ужива во убавините на локалитетот Еленец, а освен забава и дружење, имаа средба со градоначалникот Дарко Митевски, кој ги запозна иселениците за можностите за инвестирање на истокот. Во општина Македонска Каменица по втор пат годинава се одржува средбата на македонските иселеници. Денот на македонската дијаспора, како и претходните години, така и оваа година, се одржува на локалитетот Еленец во селото Цера. Македонските иселеници имаат можност да уживаат во манастирско-туристичката природна убавина кај манастирот Покров на Пресвета Богородица. Освен богатата музичка понуда и културно-забавната програма, присутните имаат можност да уживаат и во прекрасните зелени пејсажи кои се дар од природата. Целта на организаторите на овој настан е пред се промоција на економските, културните, образовните, како и можностите за инвестирање кои ги нуди општина Македонска Каменица. Инаку, според проценките, досега од Македонска Каменица се иселиле околу 2000 жители. Почитувани гледачи, денешни гости во Дневникот на Канал Плюс телевизија се господинот Благој Механџиски, сопственикот на најголемата фармацевтска компанија во Македонија, Зегин, заедно со портпаролот на општина Берово, господинот Марин Демировски. Добро дојдовте во Дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро ве најдов. Поводот за денешното гостување во Дневникот е манифестацијата која што ќе се одржи од 27 до 29 август, Етно Сквер Фестивал. До каде е организацијата на оваа манифестација и што се ќе понуди? Така, традиционално и оваа година општина Берово го организира Етно плоштад фестивалот. Оваа година малце во проширена варијанта, заради тоа што веќе во организацијата се вклучи еден наш долгогодишен пријател, кој е исто така по потекло од Берово, тоа е господинот Механџиски. И оваа година ќе имаме едно проширено издание на Етно плоштад фестивалот, кој се надевам за сите љубители ќе биде една убава можност за да поминат неколку дена во најубавиот дел од државата, тоа е во Берово. Така, што се ќе понуди оваа манифестација? Етно фестивалот има еден интересен концепт, значи уште пред 6 години кога го креиравме, дизајниравме фестивалот, сакавме да вклучиме она што е, да го презентираме, она што е најинтересно за регионот, за Малешевскиот регион, поврзано со здравата храна, со традицијата, со етнологијата и се разбира и музиката која што е неизбежен дел од таков вид на манифестации. Од оваа година малце проширено, во музичкиот дел имаме поширока програма од минатите години. Минатите години одевме повеќе со етно, етно-фјужн музика. Сега вклучивме така и покомерцијална музика, за да допре до пошироката народна маса, така да кажам. Така, значи, ќе имате гости од Балканот, од Македонија, буквално од секаде. Која е најголемата ѕвезда? кој што ќе доаѓа во Берово? Значи, оваа година ја имаме честа во Берово да настапи една од најголемите балкански звезди, тоа е Здравко Чолиќ, така, име кое е легенда за многу голем, за многу генерации, така да кажам. Покрај Здравко Чолиќ имаме исто така многу други големи звезди. Имаме гости од Франција, една група која ќе настапи, и еден познат и интересен изведувач од Австралија. Интересен концепт, интересна програма. Така да, за сите оние кои што ја сакаат добрата музика, добрата забава, здравата убава храна, можат да дојдат во Берово и да уживаат. Господине Механџиски, вие како беровчанец го помагате при организација на овој фестивал. Што значи ова за вас како, еве, беровчанец? Прво, поздрав до сите граѓани на Источна Македонија, каде сте присутни со овие медиумски ваши пораки и убави емисии, и воедно да им порачаме на сите наши, да речем, малишевци, каде да се, за Богородица в Берово да се. Така. Тоа е порака до сите. А во исто време, ние ќе се погрижиме да им обезбедиме покрај на нашите малишевци и беровци, задоволство и на нашите гости, мега спектакл, со тоа што го обезбедивме да присуствува на еден бесплатен концерт најпопуларната, мога да речем, балканска мега звезда, за сите генерации популарност, како што рече претходниот претставник на општина Берово, и во исто време ги каниме и сите и од соседна Република Бугарија да дојдат да не посетат, бидејќи и таму се вика Малешево, и таму има малишевци. Да. Така да ние ќе направиме се да го, тоа е на пошироко поле, експонираме во позитивна, онака, смисла овој етно фестивал. Покрај Здравко Чолиќ, кој е наш личен пријател на Зегин, бидејќи ние имаме спонзори и во Белград на два концерта, обезбедивме таму околу 60.000 публика, во Сараево бевме, во Скопје, и во Охрид, во Берово и така. Значи, да кажам дека ние претходно бевме и првите спонзори на нашиот покоен и познат исто така мега сѐ уште присутен Тоше Проевски. Да. Така да, ние на нашите гости, да речем, како е сега зборувам и како беровец и како малишевец, ќе им ја понудиме и нашата гостопримност, секаде присутна, секаде позната, нашите производи, тоа е производите на млекара Берово, беровското сирење, беровскиот компир и познатите беровски, шумски, малишевски, онака, овошја и, да речем, зеленчуци, чаеви и така натаму. Само да напоменам дека ние на нашите, треба да ги запознаеме нашите гости, дека Берово е еден од најчистите екоцентри во Европа. Така да, нив ги чека нашите гости бесплатна порција на хемоглобин. Така и нашето мото на повикот да дојдат, бидејќи веќе имаме интересирани од Сараево, имаме од Војводина и така натаму. Сето тоа сакаме да дојдат да го видат. И кој еднаш ќе дојде во Малишевијата, тој за секој пат ќе ни биде гост. Сакам да посебно нагласам производите во Берово, зашто се познати насекаде. Видите, во Берово има единствено место каде има 470 лековити билки и во тоа е тајната на сите производи, бидејќи тие и кога гнијат и кога паѓаат, тие оплодуваат земјата, значи пак се врши репродукција на тие квалитетни особини кои ги дала исклучиво на Берово. Реков дека Берово има и некаде преку 200 ензими кои ги ретко се среќаваат во некои геопростори. Сето тоа прави Малишевијата, значи, да биде горда, да се пофали, да речеме, и затоа ние инсистираме, мислам, организаторите, општината, Зегин и другите, фармацевтски куќи кои ќе се уклучат, ќе бидат запознаени, ќе бидат упознаени од, да мислам, од организаторот, општината. Сето тоа да им се долови, да секој пат, кога ќе дојдат во Берово, да знаат дека во Берово има нешто што не можат да го најдат на друго место. Да не е тоа себично рекламирање, затоа ние викаме: „Дојдете, уверете се.“ Приложеното ќе им го покаже. Така, дали фармацевската куќа Зегин ги користи сите природни ресурси на Малишевијата? Видите, ние сега отворивме ланец на здрава храна, така, продавници, да речем, бидејќи и мотото на неа дека Направете да храната ви биде лек и не дозволете лекот да ви постане храна. Ние, таа е од Хипократ испратена веќе пред неколку векови, порака до сите, да речем, нации, народи, кои после ја следат таа порака и ние дојдовме до еден момент да стварно храната веќе ни претставува за нас лек. А тоа е, имаме готов производ од таа порака, тоа е мршевијата, која има многу квалитетни, она, производи и ние отвараме пункти во цела мршевија за откуп на сите производи кои ќе ги бидат во домашно производство. Така да ќе воведеме како швајцарците што производат домашни саати, ние ќе им дадеме можност на нашите мршевци и од Делчевско и од цела Источна Македонија да ги производат во домашна, она, формула, во домашна метода и секој да си стои зад неговиот бренд. Така да сите мршевци на некој начин ќе бидат присутни во нашите 30 новоотворени продавници за здрава храна и во исто во 126 апотеки кои ги имаме во моментот на просторите и во исто време околу 40, она, апотеки во Србија, Република Србија. Значи, сето тоа сакаме да го представиме и затоа користиме таа мега, да речем, мега спектакл, кој ќе ги анимира сите кои ќе го чујат и порака, и затоа и вас, вака, да речем, замоливме да ни дадете еден простор, да им се обратиме до вашите читатели и нормално нашите досегашни посетители и идни потенцијални. Оваа кампања Healthy Food by Zegi, значи, токму ќе биде на оваа манифестација. Дали ќе се развива во источниот регион оваа кампања? Па, како што реков, да, како што реков, ние имаме и тука, морам и да се заблагодарам на соработката на вашиот градоначалник, мојот драг колега Захариев Илчо, магистар Захариев Илчо, кој е еден од, да речем, доените и лидерите на промоцијата на лековитите билки, на фитотерапијата и точно ние на тој проект го користиме и неговиот досегашен труд, бидејќи ја го следев него и од студирање па досега и мога да речем тој е наш играч во поглед на науката, зборам, како научник, како стручњак и секој пат сме го поддржавале. И тоа е, ова што го правиме е во соработка со него, бидејќи он нема планина кој детално не ја обработил во Источна Македонија, поготово мршевијата. И затоа ние, сето тоа не е вака случајно. Ба, на Зеги не му личат мали проекти. Зеги е веќе, мога да кажам, мултинационална компанија, присутна е веќе некаде во околу 11 земји во Европа. Ние соработуваме со преку 70 институти, односно агенции за храна, агенции за храна национални, од Америка до Јапан, до Нов Зеланд. Исто така имаме преку 170, 150 институти кои работат за здрава храна, мислам, на полето од здравата храна. Сето тоа ние сега сакаме да го представиме, како што реков, на Зеги не му личи импровизација. Да се разбере. И од тој аспект, и само да ви кажам дека единствено производите што ги на Фарма Витал од Германија, на шпанската фирма, на Healthy, не, здрава храна од Франција и други републики, Супер диет, мислам, држави, сите тие ние ќе ги, ама тоа се светски, она, лидери. Исто така ние сакаме да промовираме и пробиотиката како дел од нашата навика, поготово во Македонија не е толку, и сега е нова тренд, тоа се пробиотиците и ние ги имаме најдобрата фирма од Енглеска. Тие пробиотици се бариери за нашите, ова, да речем, имунитетни, она, слабости. И затоа ние преку таа фирма, значи, ќе го споиме и традиционалното од Источна Македонија, од нашиот крај и од, нормално, од други места во Македонија, каде имаме можност да го утврдиме потеклото и генезата на здравата храна, неконтаминирана, начин, и начинот на кој досега проработување сакаме да го задржиме како бренд и на локалните локалитети, мислам, географски локалитети. Имаме, например, и кривопаланички компир, не е лошо и тоа. Имаме, рецимо, од Мариовските делови, имаме горе од Лазарово поле. Значи, ние сите тие делови сакаме да ги промовираме на светската сцена, бидејќи ние имаме, да ви кажем, некаде околу 24.000 артикли, тука ги ставаме лековите, лекарските помагала, медицински потрошен материјал. И тука сме лидери, мога да кажем, на Балканот далеко, значи, пред сите. Ние имаме некаде 7 до 8.000 повеќе производи во нашите продавници, кои се, за разлика од другите, значи, присутни наши, да речем, не би ги рекол конкуренти, него партнери и содружници во тој бизнис. Исто така сакам да кажам и дека ние во нашите производи ја држиме тезата дека е најевтино и како во досегашната 26 годишна присутност на Зеги на македонските простори, по основ на поевтини цени до 60% во однос на конкурентните, им прелеа околу 300 милиони евра на нашите ценети потрошувачи во однос кога би ја зимале тие на друго место. Ова исто така ќе биде и со храната, бидејќи, да се разбереме, здравата храна е и најевтина храна. Точно. Затоа и тоа е мотото и ние тоа сакаме да е присутен за сите џебови. И уште едно да се разбереме, нашите традиционални обичаи кои ги сега наследуваме, ги читаме во литературата, пренесени од различни умови, ние гледаме дека точно нашите дедовци и прадедовци се хранеле со здрава храна. Така да, и тоа е, секое градче, секое село во Македонија има некој бренд, би рекол, бренд, значи фамилиарен, локален, на пример, тука е ајварот, тука се други речи, маџунот, на пример, ја ќе ви кажам, маџунот е исто така редок специјалитет. Ние сега пуштаме за нашиот маџун кој го пуштаме, пуштаме она порака дека во колку некој најде подобар еликсир од него на пазарот, ние даваме 50.000 евра. Значи, сакаме да се докажеме во пракса, не само да имаме гласни жици, разбираш, и методологии да ги анимираме нашите потрошувачи и пријатели. Ние сакаме приложеното да зборува повеќе за нас. И затоа ја ги канам сите да дојдат во Малишевијата, во Беро, на 27-ми, да го видат и мега концертот, а исто така и нашата генерација, мислам, и се уште е и популарен кај нас и незаборавена, и уште која е присутна и ги полни салите. Така, и најголемата балканска ѕвезда за сите генерации. Да, на сите генерации, тоа е Здравко Чолиќ, а и во исто време на народниот мелос Есма Реџепова. Така да ние и Есма Реџепова ја ангажираме да дојде. Во исто време ние имаме и од Благоевскиот град, мислам, од Народна Република Бугарија, исто така ролна група, која исто ќе присуствува и ќе направиме еден микс, значи, на дела кои се присутни, кои не се забораваат. И во тој контекст ние сакаме и Беровскиот фестивал да стане традиција, да биде незаборавен, да им пренесеме на генерациите и јас го замолувам и се надевам дека портпаролот на општината ќе си остане на зборот дека стварно се ќе направиме да се осеќаат нашите гости на најдобро ниво. Е, така. Значи, дефинитивно, оваа манифестација ќе биде една од најдобрите што ќе се одржат ова лето во Берово, под мотото „Здрава исхрана“ заедно со најголемата фармацевтска компанија Зегин. И за крај, само дали, колку гости очекувате во Берово и дали имате доволно сместувачки капацитети? Значи, од 27 до 30 ќе бидат најубавите денови во Берово. Тоа е јасно и очекуваме бројка околу 100.000 посетители кои овие денови треба да го посетат регионот. Така, јас ви благодарам што одвоивте време да дојдете во Дневникот на Канал Плюс телевизија. Благодариме на вас и поздрав до сите гледачи. Така, почитувани гледачи, ова беа нашите гости, а сега следуваат вестите од спортот и од светот. Исламска држава упати повик до Албанците во Македонија да се припремаат за борба во знак на одмазда за антитерористичките акции на полицијата во која се уапсени девет лица. Повикот е упатен од лажен профил на социјалните мрежи, во кој се наведува дека дошло времето за реакција на ИСИС на Балканот, посебно во Македонија. Заканата ја проверува Министерството за внатрешни работи, а помош за идентификување на идентитетот Министерството побарало и од безбедносните сили на соседните земји. Во Јапонија изутринава беше рестартиран нуклеарен реактор по повеќе од 4 години од трагедијата од 2011 година во Фукушима, која доведе до стопирање на работата на сите нуклеарни централи во земјата од септември 2013 година. Јадрото ќе влезе во верижна реакција од 23 часот, 14 часот според Гринич, и од петок ќе почне да генерира електрична енергија која ќе биде пуштена во промет од почетокот на следниот месец. Властите во округот Сент Луис во американската држава Мисури прогласија вонредна состојба во градот Фергусон, по немирите што се случија на денот на годишнината од смртта на црноморестото момче Мајкл Браун, кое беше застрелано од бел полицаец. Обвинителството најави обвинение против 18-годишен афроамериканец за напад врз полицаец во Фергусон по вчерашната престрелка. Во два одделни бомбашки напади на терористичката организација ДЕАШ во близина на градот Бакуба во источниот дел на Ирак, животот го загубија 58 лица, а повеќе од 100 беа повредени. Цел на првиот напад бил градот Бакуба на 60 километри од главниот град Багдад. Одговорноста за нападот ја презеде терористичката ДЕАШ. Во источниот дел на градот Бакуба беше извршен уште еден бомбашки напад, во кој животот го загубија седум лица, а 25 беа повредени. Веќе трет ден украинските пожарникари се обидуваат да го изгаснат пожарот кој избувна викендов во забранетата зона околу нуклеарната централа Чернобил. Претходниот голем пожар во забранетата зона избувна на 29 јуни во истиот шумски комплекс, откако се запалила сува трева. Тогаш огнот зафати површина од околу 130 хектари. Вчера се одигра последниот натпревар од првото коло во Првата македонска фудбалска лига. Комплетирано е првото коло од Македонската прва лига, откако вчера на градскиот стадион во Штип, Брегалница со 1:0 го совлада Работнички со погодок во последните минути од натпреварот. Дуелот помеѓу Брегалница и Работнички заврши со победа на домаќинот од 1:0. Работнички играше 30-тина минути со играч повеќе, откако во 61-та минута Никола Тонев заработи втор жолт картон, но романтичарите не успеа да ја искористат бројчаната предност на теренот, напротив, примија гол во судското продолжение. Пред самиот свиреш на судијата, Митрев постигна гол за голема радост на Брегалница и победа од 1:0 над фаворитот. Ова е сѐ во Дневникот во 16:30. Останете со нашата програма и гледајте не повторно во 20 часот. Сега видете какво време не очекува. Пријатно попладне.